Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, добар ден. Јас сум Небојша Карапеевски и еве што ви подготвив за следните 70 на минути. Во тензична атмосфера Македонија ја чествува 151-та годишнина од раѓањето на Гоце Делчев. Задолжителна замена на регистарските таблички од МК во НМК. Во Обштина Ресен, средба со Барбара Садовска од Полска на тема формирање на социјални предпријатија. Во храмот Свети Атанаси на Тетовското кале, црковното звоно се носи само за празници, како превенција од кражби. А на самиот почеток, традиционално да го чуеме обраќањето на протоиерей Ставрофор Синиша Ристовски. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух, амин. Драги браќи и сестри, драги слушатели на нашето црковно радио Македонски глас, добро утро. Утре нашата Света Православна Црква ги започнува подготвителните недели од Светиот Великденски пост, односно пред Светиот Великденски пост, недели во кои што ние, како христијани, се подготвуваме, се вежбаме како на полесен начин и духовно, и психички, и телесно да го започнеме Светиот Великденски пост и успешно да го завршиме. А така, од утре ова недела, која што ни доаѓа, се нарекува недела на Митарот и Фарисеот. Во пресред на тој ден, на вечерната, значи во сабота, за прв пат се отвора постниот триот. Значи тоа е книга со великопостни богослужби и кон во обичаените воскресни стихири и канони се придодаваат и стихирите и каноните од неделата на Митарот и Фарисеот, а во нив, драги браќи и сестри, се зборува за најголемата добродетел, а тоа е смирението, како наше необходно нешто за вистинско покаяние. Во делот на Евангелието што се чита од Лука е прикажан човек кој што е задоволен со себе си за тоа што смета дека го исполнува целиот закон, сите барања на својата вера. Тој е самоуверен и горд, а всушност ја искривува и не ја разбира смислата на барањата на верата. Тој во нив гледа само исполнување на надворешните обреди и своето благочестие го мери врз основа на она што го приложува во храмот. А што се однесува до цариникот, тој па бил понизен и неговата смиреност нашла до оправдение пред Бога. Ако денес некој морален квалитет, речизи, потполно се омаловажува, тоа е смирението. Културата во која што живееме го всадува во нас чувството на гордост, самофалба и величење на собствената праведност. Таа е изградена врз предпоставката дека човекот може се да постигне сам, па дури и Бога го представува како некој што наградува за да му плати на човекот за неговите достигнувања и добри дела. На смирението личното или општото, етничко или национално се гледа како на слабост недостојна за денешниот човек. Но зарем во нашите црковни заедници го нема тој фарисејски дух? Зар не сакаме и ние секој наш прилог, секое добро дело што го правиме за црквата да биде признаено, пофалено и објавено? Но што е смиреност, драги браќи и сестри? Одговорност на ова прашање може да изгледа парадоксален, затоа што е вкоренет во чудното тврдење, само Бог е смирен.
Меѓутоа, на секој што го знае Бога, на секој што го созрцува Него во неговите создания и во неговите спасителни дела, му е јасно дека смирението на вистина е божествена особина, содржина и зрачење на славата, кое што, како што пееме на божествената литургија, ги исполнува небото и земјата. Во нашето човечко сваќање, ние сме склони да ги спротивставуваме славата и смирението и на смирението да гледаме како на недостаток и слабост. Според човечкото разбирање, само нашата неспособност и отсутството на знаење можат во нас да предизвикаат чувство на смирение. На современиот човек воспитан да се подпира на јавното мислење, на самоувереноста и на бесконечната самофалба, е речиси невозможно да му се објасни тоа што по природа е совршено, прекрасно и добро, а во исто време по природа смирено. А токму поради неговото совршенство на смирението не му е потребен публицитет, надворешна слава и пропаганда од каков било вид. Бог е смирен затоа што е совршен. Неговата смиреност, негова слава и извор на секоја вистинска убавина и совршенство и добрина и секој што му се приближува и што го запознава Бога се приопштува кон божественото смирение и убавина. Имено, благодарајќи му на своето смирение, Дева Марија, Мајката Божја, стана радост за сиот свет. Најголемо откровение на убавината на земјата, а тоа може да се каже за светите и за секој човек за време на неговите ретки близкости и заедништвото со Бога. Како човекот да стане смирен? За христијанинот одговорот е прост. Со созрцанието на Христа, воплотеното божествено смирение на оној во кој што Бог ја покажал сега и за секогаш сета своја слава во смирение и сето своје смирение во слава. Сега, рече Христос на денот на своето најголемо смирение, се прослави Синот човечки и Бог се прослави во него. Смиреноста се учи со созрцување на Христа, кој рече: «Поучете се од мене, бидејќи сум кроток и смирен по срце». На крајот на краиштата, смирението се учи, кога секој за свој збор, секоја своја постапка и сиот свој живот го споредуваме со Христа, затоа што без Него е невозможна вистинската смиреност. Додека со фарисеот дури и верата станува гордост, и во своето фарисејско славолубие тој се горде со своите човечки надворешни достигнувања. Подготовката за постот почнува со прозба, со молитва за добивање на смирение и за тоа што смирението е почеток на вистинското покаяние. А покаянието е пред се и над се враќање кон вистинскиот поредок на нештата, кон вистинските поимања, тоа е вкоренето во смирението, а божественото и прекрасно смирение е негов плод и негов крај. Да го избегнеме високоумниот говор на фарисеот, се вели во песната, во кондакот на тој ден, и да се научиме на величествеността на смирените зборови на митарот. Ние сме на вратите на покаянието, драги брати и сестри. Во најтожествениот момент на воскресното бдение, по воскресението и јавувањето Христово, и откако го видовме воскресението, за прв пат ги пееме тропарите кои што ќе не спроведуваат во текот на целиот великденски пост. Отвори ми ги дверите на покаянието, животодавче. Оти мојата душа уште од упорн, од утрени се спрема, се стреми кон твојот свет храм, носејќи во телесниот храм си од осквернет, но како штедар очисти ме со милосрдијето на твојата милост. На патот на спасението води ме, Богородице, зашто со срамни гревови ја изволкав душата и во мрзливо сиот живот го минав, но со твоите молитви избави ме од секаја нечистотија. Размислувајќи за мноштвото злодела што ги сторив јас бедниот, треперам заради страшниот ден на судот, но надевајќи се на милосрдијето, на милоста твоја, како Давид ти повикувам: смилувај се на мене, Боже, по твојата голема милост. Драги браќи и сестри,
секогаш да го избереме вистинското покаяние и секогаш да се смирим и да се скротиме и пред Бога и пред своите ближни. Само на тој начин ние ќе го примиме свето десение Христово, а и преку тоа ќе воскреснеме со нашиот Спасител и Господ Исус Христос. Секогаш да бидеме како овој мит, како овој цариник, да се покориме на Бога и да речеме: Боже, очисти ме, мене грешниот. А не да бидеме како митарот, односно како фарисеот, кој што цело време сакал да го гледаат сите дека тој само се моли на Бога и дека само тој му угодува на Бога. Секогаш смирението е подобар избор за сите нас, заради тоа што со смирение ние длабоко и многу напредуваме. А гордоста е почеток на сите гревови, како што вели свети апостол Павле. Гордоста е почеток на сите гревови и преку гордоста првите луѓе паднаа во гревот и се што се случило во животот и во историјата на човештвото, и човештвото кога паѓа преку гордост. Ама се молиме на Бога да бидеме како овој верен цариник, кој што секогаш прво посакувал да биде волјата на Бога. Така и ние, драги браќи и сестри, секогаш да постапуваме со оваа изрека: прво волјата Божја, а потоа се што ќе ни даде Бог, треба да го трпиме. Нека Господ Бог ни подари смирение, мудрост, молитва, поука, да можеме да се почуваме во овој свет, пост великденски, да се подготвиме убаво во овие неколку недели кои што или се пред постот, и преку тоа да зачекориме во светиот пост и светлото Христово воскресение, да го дочекаме во слога, во радост, во мир и љубов и заедништво, сите заедно, постојано сега и секогаш во сите векови. Повелете утре, драги браќи и сестри, на света божествена литургија, каде ќе ја прославиме оваа света недела, недела на митарот и фарисеот. Исто така, сакам да напоменам дека оваа цела недела, во среда и во петок, се блажи, значи не се пости, затоа што го искажуваме смирението пред Бога, а не, нели, гордоста, како што искажал фарисеот. Да сте живи и здрави за многу години и повелете утре на света божествена литургија. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Вера, потреба.
se meri, vidi, a ne moja samo riza od meni. Da se kova da ti porača, dal od zvezdi da go prava se do vodici. Grlo da ti krasi, duša da ti gali, Boga ti slatko vreme posluži. Majka ti da gleda, tatko ti da svati, neka jastija bara mrakata. Nemoj da se praviš, neka ne me znaješ, a ne srce to me tera da vi dovidam neka. Веќе познатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии и Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паун. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Oh,
змія под порти давле, замлелелеле, под порти давле, зам. Айде, не сум пиле, не сум пиле, порти да преле, Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во врска со организацијата на чествувањето на 151-та годишнина од раѓањето на великанот Гоце Делчев потенцираше дека во официјалниот дел на настанот сите делегации кои се пријавени ќе можат да положат цвеќе и да го чествуваат раѓањето на нашиот најголем револуционер и великан Гоце Делчев. Тој појасни дека во делот околу црквата Свети Спас во зоната на безбедност, односно во делот кој е обезбедуван од полициските службеници, нема да бидат дозволени никакви собирања. Не е возможно да се организираат собири во безбедносната зона и да има било какви активности во моменти кога имаме зголемени тензии. Врз основа на направените безбедносни проценки, врз база на прибирање и размена на информации со безбедносните агенции, како и во насока на седницата на Советот за безбедност, ќе бидат превземени најсоодветни мерки за обезбедување на редот и мирот. За официјалниот дел на чествување, делегациите мора да бидат пријавени, бидејќи само така можеме да воспоставиме ред и да превенираме било каква активност која ќе значи действување спротивно од тоа што сите го посакуваме. Затоа е направен распоред. Имаме воспоставено систем, така што прво ќе бидат официјални делегации, како што било секогаш досега, а во текот на денот ќе може било кој сака да се поклони. Во текот на официјалниот дел нема да може да има спонтано доаѓање, бидејќи таква е организацијата поради повисокото ниво на ризикот предходно. Спасовски подсети дека на досегашните прослави никогаш досега немало вакви тензии какви што има сега и какви што се креираат, што е и целта на радикалните структури од двете страни на границата. Но работата на државата е да воспостави ред и поредок и тоа ќе биде направено. И планираниот марш на ВМРО-ДПМН, кој треба да тргне од Белата палата до местото на чествување, е веќе најавен и ќе биде обезбеден. А во заштитената зона, во официјалниот дел, ќе може да влезе само најавената делегација од партијата, објаснува министерот Спасовски. Ако некој пред мене те земе, нема да
Молитва сега давам, дека ќе те грабам. Програмата ќе ја продолжиме со две кусивести од Ресен. Во просториите на Општина Ресен се одржа состанок на тема формирање на социјалните предпријатија, на која беа присутни госпоѓа Барбара Садовска од Полска, тим лидер на социјалните предпријатија, представници на Сдруженијето Иднина на традицијата од Ресен, директорката на Локалниот центар на Агенцијата за вработување во Ресен и представници на Регионалниот центар за поддршка на предприемништвото. На состанокот се дискутираше за состојбата и потребите и позициите на категории на граѓани кои можат да бидат поддржани од постоечките субјекти, институции, граѓански организации и компании и сите заедно поддржани од социјалните предпријатија кои ќе представуваат центри за социјална и професионална реинтеграција. Овој состанок представува прва меѓусекторска средба со различни учесници на која се споделија информации и искуства за формирање на ваквите социјални предпријатија. По повод Меѓународниот ден на мочуриштата со цел да се подигне јавната свест и во Општина Ресен, преку презентација и еко-квиз се одбележи овој ден на кој присуствуваа ученици и наставници од основните училишта.
За да не биде украдено црковното звоно од храмот Свети Атанасий на Тетовското кале се носи од градот, се поставува и се користи само за празници, пошто се враќа на безбедно место во Тетово. Оваа практика црковниот одбор ја прави веќе со децении како начин за превенција од кражби на звоното, а поучени се од честите кражби и сквернавења кои се прават подолг период по 2001 година. Црквата се наоѓа на ридот Балтепе покрај тврдината од османлиско време, во дел каде што нема население. На секој празник Свети Атанасий звоното се носи со возило, дента се враќа од причини што не сме сигурни дека ќе остане таму, како и поради честите кражби што порано ги имаше. Ова е превентивна мерка, звоното е скапа работа, чини неколку илјади евра. Нема потреба да се ризикува да биде украдено. Поради честите кражби, оштетувања и сквернавења што ги имаше порано, сега е поставен и систем за надзор и заштита. Честопати се правеа освен кражби и оштетувања на црковниот објект, што представува сквернавење на храмот, велат од црквата. Звоното во црковната богослужба се употребува за време на ослужување на празничните литургии, кога собиењето се означува посебен дел од литургијата. Ти е жално ливе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Саме ти е жално ливе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Тебе те носа навенчило, мене мило либе наносило. Саме ти е жално либе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Саме ти е жално либе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Тебе ти чука капаните, мене мило либе капаните. Саме ти е жално либе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Саме ти е жално либе, ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе. Ама ни за мене, јас да умрам се заради тебе.
Zade ti je žalo libe, ama ni za mene. Jaz da umram, se zaradi tebe. Jaz da umram, se zaradi tebe. Marketing. Maxis Deli je prodavnica koja je ima liderskata pozicija vo proizvodstvo, distribucija i prodažba na domašni proizvodi. Osnovna dejnost na Maxis Deli je prodažba na sekojdnevno pečen taze бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing. Guys, don't
Задолжителната замена на регистарските таблички со ознаката МК во ознака НМК граѓаните треба да ја направат во овластените станици за технички преглед, а тоа ќе ги чини од 1400 до 1500 денари. Министерството за внатрешни работи деновиве информираше дека граѓаните и правните субјекти, односно собствениците на возилата, заклучно со 12 февруари 2024 година, мора да извршат промена на регистарските таблички со ознака МК со ознаката НМК. Собствениците на возилата треба да поднесат барање за промена на регистарските таблички во овластени станици за технички преглед, каде врз основа на барањето на шалтерот на Министерството за внатрешни работи се поднесува барањето за промена на регистарските таблички и од страна на референтот на Министерството за внатрешни работи се издава нова сообраќајна дозвола и нови регистарски таблички на трошок на собственикот на возилото. Цената на сообраќајната дозвола е 200 денари, а цената на регистарските таблички е 1200 до 1300 денари во зависност од обликот на регистарската табличка, информираат од МВР. Собственикот на возилото треба да приложи сообраќајна дозвола и регистарски таблички и важечка лична карта или, ако е собственикот правно лице, тековна состојба издадена од Централниот регистер на Република Македонија. Плаќањето се врши на посттерминал или со уплатница ПП-50. Согласно Законот за возила, доколку возилото е во сообраќај со поинакви регистарски таблички од пропишаните, предвидена е глоба во износ од 100 евра во денарска противредност.
со цел утврдување на потребната динамика на работа во периодот кој предстои. Обштинските стручни служби, додека се подготвуваат за новата градежна сезона и реконструкција на водоводни, канализациони мрежи и поставување на нов асфалт на 32 улици, паралелно вршат увид на локациите каде што активностите не се комплетно завршени и потребно е нивно доуредување. Од 20 асфалтирани улици минатата година, инфраструктурните активности годинава продолжуваат на патот за село Брусник и на булеварот 1 мај. Градоначалникот на Обштина Битола Тони Конјановски и представници на Обштината заедно со изведувачите на градежните работи и представници на надзорите извршија увид на двете локации. На патот за село Брусник во новата градежна сезона градежните работници ќе продолжат со поставување на банкини, но истовремено подадената забелешка од надзорот и утврдените критични места, изведувачот на коловозот на собствен трошок ќе изврши обработка на делницата каде се констатирани недостатоците со цел на нивно отстранување. Инфраструктурните активности после асфалтирањето продолжуваат и на булеварот 1 мај, каде во овој период се работи на завршување на банкините и скалниците, како и отстранување на евентуалните недостатоци до комплетирање на проектот. Градоначалникот Конјановски за време на увидот нагласи дека со оваквиот пристап локалната самоуправа континуирано работи на реализација на планираните проекти, но и редовна контрола за целосно и квалитетно завршување на работите од страна на ангажираните економски оператори. Чешма
marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyck во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Ajde mu nemu vino rakija,
И за крајот на ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио, една спортска вест. Актуелниот македонски првак, женскиот фудбалски клуб Љуботино Тетово, информира дека во екипата ќе пристигне нова бразилска фудбалерка. Јулијана Леонел Маргуне е новата девојка која ќе им се приклучи на трите незини сонароднички во тетовскиот шампионски клуб. По Майса Делгадо Бенедито, Присила Едите Силва, Чури Харуми Гоја. Нов член на женскиот фудбалски клуб е Јулијана Леонел Маргуне, која настапува во средниот ред и ќе представува огромно засилување на тимот. Популярната Ју-Ју покрај во бразилскиот шампионат има и интернационално искуство настапувајќи во Летонија и амбициозниот камерунски Единг Спорт, откаде што пристигнува во таборот на македонскиот шампион. Со својата борбеност и пожртвуваност, новото засилување на женскиот фудбалски клуб Љуботин, позната под прекарот ОСА, клубот полека гради и костур со кој покрај шампионската титула има за цел да не игра само епизодна улога во квалификациите на Лигата на шампионите, порачуваат од женскиот фудбалски клуб Љуботин. Јулијана Леонел Маргуне се обврзала на договорот 6 месеци со можност за продолжување на уште една година. И тоа би било се за денес. Ве очекувам во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио и следната сабота во исто време. Ви посакувам пријатен ден.
задели ме, никогаш ние да не се разделим.